Во време кога навистина мултикултурализмот, почитувањето на различностите, оно што се основни човекови вредности, оно што го нарекуваме европски вредности, се соочува со предизвици, како што и стои во делот името на самата конференција. Факт е дека нашата земја од секогаш била земја на различности во најпозитивната, во најубавата смисла на тој збор. И кога зборувам за различности, не зборувам само за различните етнички заедници, туку зборувам за сите субкултури, зборувам за сите субгрупи кои што се дел од тие исти заедници и од нашето општество во рамки на нашата држава, бидејќи идентитетот на една индивидуа, идентитетите на субгрупите, се повеќе слоевити, повеќе димензионални и не обликуваат нас. Јас сум бошњакина, нели представничка, припадничка на по дефиниција помалобројна етничка заедница, родена во Македонија, жена, феминистка и сето тоа го обликува она што значи мој идентитет, како и идентитетот на сите останати во ово општество. И навистина верувам и мислам дека треба да ја повторуваме таа порака, дека нашите идентитети се градат токму во интеракција со различностите и со различните од нас. И во таа смисла да ја подржам тезата, која што ја кажа и председателот Пендаровски, дека нашиот идентитет никако не може да биде загрозен, туку може да биде само зацврснат и зајакнат на патот на европската интеграција. Оно што би сакала да го повторам, а го спомнав и на почетокот, дека мултикултурализмот како една од основните европски вредности, навистина гледаме дека се соочува со предизвици на глобално ниво, во нашиот регион, во Европа, и тоа се прелева секако и во нашата држава. Сведоци сме, после сите кризи кои што изминаа и се уште траат, дека многу често национализмот, популистичката реторика, знаат да се пласираат и да креираат искривена перцепција дека тие се решението, а не всушност дел од проблемот со кој што се соочуваат државите во денешно време. Сведоци сме на засилени антидемократски движења, кои што се насочени токму да го подкопаат овој концепт на славење и на почитување на различностите. Сведоци сме на засилени антиродови движења. Сведоци сме на засилени напади врз правата на жените, врз правата на ЛГБТ заедницата. Имаше скоро направено едно истражување од граѓанска организација во Македонија за односите, за стереотипите, за социјалната дистанца во нашето општество, кое што не соочи со резултати кои што навистина треба да не замислат. А резултатите беа дека и покрај фактот што скоро сите испитаници тврдат дека сметаат дека секоја индивидуа треба да дели ги остварува во цело своите права, сепак и текако имаме проблем да ги прифатиме различностите и да живееме со нив. И тоа мислам дека е еден од основните проблеми што треба да ги адресираме во општеството, да не живееме едни покрај други и само да се толерираме, туку навистина да живееме едни со други. Тоа истражување покажа дека без разлика дали негативната емоција кон едни е презир, гнев, а кон други е сожалување, дека дури и групите како што се лицата со попреченост се предмет на неприфаќање во нашето општество. И тоа навистина треба да не замисли сите. Од друга страна, спомнав дека интересно беше дека во самото истражување најголем дел од испитаниците сепак се изјасниле дека сметаат дека секоја индивидуа заслужува нели да ги ужива целосно своите права. И тоа на некој начин укажува дека ние и како да не сме свесни за стереотипите со кои што живееме, односно секогаш многу полесно ги препознаваме кај другите, освен кај самите себе си. И кога зборувам за тоа, сакам посебно да се осврнам на една група која што има, сметам дека има и такакво влијание, за жал многу често негативно влијание во она што значи јакнење на национализмот во нашата држава, а тоа се политичарите. Во таа група, ете, влегувам и јас, затоа што секогаш е интересно дека на вакви конференции сите присутни политичари
секогаш изјавуваат дека се залагаат за почитување на различностите, за почитување на сите човекови права и вредности, меѓутоа треба да се запрашаме дали тоа го правиме и надвор од овие конференции. Дали тоа го правиме кога сакаме да злоупотребиме некоја дневно политичка тема за да се стекнеме со некои поени и нели да допреме до дел од гласачкото тело кое што реагира на таква реторика. Така на вистина сметам дека политичарите се една група која што и како има значајно влијание и може да одигра многу позитивна улога во промоцијата на мултикултурализмот и различностите, но за жал многу често гледаме во нашата држава дека го прави токму обратното. Ако зборуваме за долгорочни решенија, и јас ќе се сложам со сите претходни говорници, а тоа е дека клучот е во образованието. Во вклучувањето на различностите како основна вредност на нашиот образовен систем и промоција на интеркултурните вредности. Дали ние сме направиле напредок во тој дел? Секако дека да. Секако дека значајно, значаен напредок е постигнат во делот на оно што значи изучување на културите и јазиците на останатите заедници, меѓутоа повторно треба да се поставиме прашање дали ние возрасните на вистина живееме едни со други или само се толерираме и дали ги учиме децата да живеат едни со други наместо само да нели коекзистираат и да се толерираат меѓу себе, да прифатат дека ете во нашата држава постојат некои различности и други заедници. Така да навистина ми е драго што една од основните вредности на новата концепција е токму интеркултурализмот и тој треба да се рефлектира и во учебниците, и во наставните програми, и во изборните активности, и во вон наставните активности, затоа што навистина само така можеме да изградиме генерации кои што нели ќе го продолжат она што точно ние го имаме во нашата историја, меѓутоа како што беше посочено од еден од претходните говорници, тоа не се пренесува генетски од една на друга генерација, туку треба одново и одново да работиме заедно за нели да го одржиме тоа ниво и да навистина имаме одржлив развој на сите во нашето општество.